Во центарот на главниот град, одненадеж се стори ново и модерно вселенско летало, кое треба да биде лансирано во Вселената како дел од македонската вселенска програма. Добро, да престанеме со глупости, да се фатиме за посериозни вести кои ни доаѓаат дури од далечната Москва. Станува збор за претседателот на Единствена Македонија, Јанко Бачев, кој на својот Facebook профил објави дека во Советскиот сојуз остварил важна средба со Владимир Илич Ленин и Јосиф Џугашвили Сталин. На средбата која ги крши сите досега познати закони за физиката е разговарано за важни теми како што се проблемите со името, за што и Ленин и Сталин едногласно дале поддршка Македонија да го зачува своето уставно име и како што нагласил другарот Сталин, Македонија е 33 пати спомната во Капиталот на Маркс. Се очекува при враќањето во сегашноста и реалноста на Јанко Бачев да има пречек пред и под триумфалната капија.